Ветрот вчера попладне повторно ја разгоре депонијата кај Ново Село. Загрижени жители од Самуилово синоќа до нашата редакција испратија видеа и се пожалија дека од депонијата, која што повторно гори, до местото кон соседните села се шири непријатен мирис со денови. Не можеле да седат на отворено, а можноста од опожарување на поголеми размери биле големи. Не се диши, ни прозорци не може да се отвори, а и вака не се дише, не се излегува надвор. Пред неколку дена од противпожарната единица во Струмица изјавија дека пожарникарите се постојано на терен и ја следат состојбата. Сакам да нагласам дека пожарите имаат сериозни негативни последици не само за шумскиот фонд, туку влијаат и на квалитетот на воздухот, на животот и здравјето на луѓето, на биодиверзитетот и на целокупните климатски промени и затоа напоменувам дека сите сторители ќе бидат казнети согласно пропишаните законски одредби кои предвидуваат соодветни казни за физички и правни лица. Посебно апелираме до земјоделците да не ги палат сувите остатоци, а граѓаните да се воздржат од какво било палење на оган на отворено. Ние како единица сме целосно подготвени да одговориме доколку имаме потреба да интервенираме. Но сепак граѓаните е најважно да внимаваат и пак да повторам да се однесуваат одговорно. Покрај депонијата во Ново Село запалена беше и депонијата кај Добрашинци. Од комуналното претпријатие информираа дека пожарот не избувнал во кругот на депонијата, туку надвор од неа, но истиот се проширил и зафатил дел од истата. Но пожарникарите се на терен и ја следат состојбата.